Вчера започна третиот поред пролетен винофест кој ќе трае до 11 мај недела. Огромен број граѓани беа дел од лудата забава и ги вкусија македонските вина. Хепенингот започна во 17 часот, а настапија тамбураши Сара Мейс, Нина Јанева и групата MVP од Србија. MVP Србија е формирана во 2006 година и како што вели фронтманот на бендот Бане Лалик, тоа е голема групација на луѓе која звучи навистина интересно. Бане истакна дека атмосферата на винофест е феноменална, дека му се допаѓа тоа што луѓето се опуштени и уживаат во преубавите вина. Тој воедно најави дека наскоро можеме да очекуваме добри песни во кои ќе биде преточена нивната енергија. Па дефинитивно доста различитих песама у неком нашем ритму, у некој нашој енергији. Овај сад дали е то хит, како би назвали, не знам, али дефинитивно добри песама овај ќе биде. Со оглед на тоа дека спотовите на песните на овој бенд се уникатни, а некои од нив се снимани на неколку дестинации широм Европа, го запрашавме Бане дали може би следна мета за спот е токму Македонија. Мене е Охрид врло занимљив, овај, пошто сам ја човек генерално кој воли доста да путуе и да истражуе, овај, могуќе врло да у неком наредном периоду то може да се деси. Бане најмногу слуша блус и реге, бидејќи, како што вели, тоа е неговата внатрешност и додава дека за него Боб Марли, Бади Гај и Тома Здравковик се најголеми музичари. Тој покрај тоа што е пејач, е и композитор и текстописец, а инспирацијата ја црпи воглавно од секојдневниот живот. Секоја песна е дел од него, од неговиот живот и не би можел да издвои некоја како особено драга. Сите му се еднакво посебни на свој начин. Бане уште еднаш покажа дека навистина е љубител на пршутата која одлично оди во комбинација со вино, а ние му дадовме мал подарок со кој тој веднаш се нагости. Време ја заедно бит ќемо боле. Чуеш да ритам те пита да заедно идемо годе. И ако кренеш на време ми заедно бит ќемо боле. На отварањето присуствуваа и голем број луѓе од македонската естрада, а првата вечер од винофестот помина одлично, со оглед на позитивната енергија меѓу присутните, добрата храна, музиката на која сите танцуваа и се разбира на далеку познатите македонски вина.